Второ место за учениците од Средното општинско училиште Мето Димитевски Брицо на републичкиот надпревар по противпожарна заштита. Душица Мицевска, Сања Димитрова и Наталија Илиева, инаку одлични ученички под менторство на професорот Димитар Стојчевски, успешно ги минаа општинските и републичките надпревари за да стигнат до високо рангираниот републички надпревар кој деновиве се одржа во општина Берово. Во петокот се одржа 28-миот надпревар по противпожарна заштита, кој што го организира Противпожарниот сојуз на Република Македонија. На надпреварот зедовме учество и ние, учениците од гимназијата Мето Димитевски Брицо, под менторство на професорот Димитар Стојановски. За да стасаме до овој успех, ние поминавме преку три надпревари. Првиот беше општинскиот надпревар, што се одржа во Делчево, и ние го зедовме првото место. Вториот надпревар се одржа малку подоцна, на регионално ниво во Штип. Имаше силна конкуренција, но ние повторно бевме најдобри и там го зедовме првото место, со што добивме пласман за државниот надпревар во Берово. Во Берово ние го зедовме второто место. Овде голема улога одигра среќата, која што беше повеќе на страната на екипата од Скопје. Оно што всушност не доведе до државниот надпревар за противпожарна заштита беше подготовката, односно времето кое што го вложивме за добро да се подготвиме и таму да дадеме се од себе за да стигнеме онаму каде што стигнавме. Бидејќи имавме и доста тестови во овој период, беше малку тешко да обрнеме внимание на материјалот. Всушност беше и пообемен материјал од минатата година, но сепак се потрудивме, дадовме се од себе и стигнавме до тука. Победник на републичкиот надпревар, кој оваа година се одржува по 28-ми пат, беше екипата на Скопје, на која, како што кажаа учениците, среќата им била повеќе наклонета. Инаку екипа од Средното општинско училиште Мето Димитевски Брицо редовно секоја година учествува на надпреварите по противпожарна заштита.